повеќе од важни. Имаме нов државен јавен обвинител. Судството е под сериозен мониторинг. Кои се вашите очекувања, претседателка? Не го познавам новиот јавен обвинител, но вчера го видов прв пат на тркалезната маса, велам како на Артурова маса беше. Да, но мене ми е битно не мислењето на политичарите за судиите и јавните обвинители, за членовите на Судскиот совет, туку мислењето на фелата. И слушам убави, слушам ставови кои што велат дека се работи за докажан професионалец со капацитет за реформи, значи тоа е едното. Во Судскиот совет, ако се сеќавате, сепак се применија поинакви критериуми при изборот и еве јас отворено кажувам дека посакувам, без оглед од кого се предлагаат членовите на Судскиот совет, дали од претседателот или од судот или од собранието, сите да подлежат на јавно пренесувано интервју, на презентирани биографии и слично, оти граѓаните имаат право да знаат кој е избран. За транспарентност сум, иако не секаде, да речеме, има преноси од седници на јавни обвинителства, ама и тоа, ако се сеќавате, па и од судски процеси, станува, претседателка. Значи, мора тоа да ги охрабри граѓаните дека отвореноста овозможува критички однос, ама и доведува до став има ли шанси за реформи. Така ние ќе видиме каков е капацитетот реформски, ама и какви се определбите на луѓето кои што одлучуваат за правото и за правдата.